Почитувани гледачи, вие сте со саботното издание на регионалните вести, а во нив ќе гледате. Градоначалникот на Општина Тетово Билјалка Сами денеска на пресконференција зборуваше за проблемот со кучињата скитници. Двајца пријатели од Тетово кои одделно живеат во стари и дотраени кучи без основните услови за живот се обратија за помош преку нашата телевизија. Раководството на фудбалскиот и женскиот фудбалски клуб Љуботен го превзема под своја капа и фудбалскиот клуб Тетекс, информираат клубот. Градоначалникот на Општина Тетово Билјалка Сами поттикнат од вознемирувачкото видео што вирално се прошири, а на кое се гледа дека тетовец е нападнат од група бездомни кучиња, денеска на пресконференција зборуваше токму за овој децениски проблем во градот. Видеото објавено пред само неколку дена, на кое се гледа како глутница бездомни кучиња напаѓаат човек на една од улиците во Тетово, ја разбранува тетовската јавност. Ова не е прв случај на напад од кучиња скитници во Тетово, а решавањето на овој проблем со години наназад се чини како да се турка под тепих. Градоначалникот на Тетово пак Билјалка Сами, потикнат од вознемирувачкото видео кое вирално се прошири, денеска одржа пресконференција на која што рече дека горливиот проблем со кучињата скитници не е само на Општина Тетово и дека е потребна национална стратегија за решавање на истиот. Проблемот со бездомните кучиња не е ниту нов, ниту само на Општина Тетово. Се работи за сериозен и комплексен проблем со кој се соочува целата држава, а за кој нема национална стратегија по приморот на другите земји. Токму отсутството на стратегија и некооперативност го тежнува справувањето со овој проблем. Самите општини треба да барат решенија без никаква помош од државата. Ние како општина започнавме чекор по чекор, но сериозно да му пристапиме на проблемот. За чие решавање тендерот за заловување и третман на овие кучиња го доби Сдруженијето Амос Шелтер. Првиот чекор предвидува третман на 82 кучиња со предходна подготовка преку собирање податоци од терен, лоцирање на поголемите глутници кучиња и отварање на телефонска линија за вакви пријави од страна на граѓаните. До сега се спроведени неколку акции за заловување. Нагласуваме дека се работи за специфична задача за живи суштества во чиј третман не смее да се дозволи нивно повредување. Затоа проблемот е комплексен и не овозможува да се реши за еден или два месеци. Искрено, започнувајќи со еден вакво сериозен проект за проблем кој е заеднички и не загрижува сите без разлика, очекуваме понудена рака за помош, поддршка и взаемна соработка со сите кои може да помогнат, вклучувајќи ги медиумите. Во врска пак со регионалниот шелтер центар за бездомни кучиња кој треба да биде отворен во Општина Врапчиште, Касами појасни како стојат работите. Регионалниот центар кој беше првично предвиден да биде во територијата на Општина Брвеница со промена на локалната власт таму, тоа решение се повлече и Советот на Полошките Општини требаше да донесе нова одлука. За среќа се понуди да за таква локација градоначалникот на Врапчиште, кој ни обезбеди таква локација, но тоа е, имајќи предвид дека тоа е земјоделско земјиште, треба да се пренамени во градежно земјиште, која процедура ќе биде подолга. Затоа за овој проблем ја вчера има состанок со швајцарската амбасадорка во Република Северна Македонија, која е главен донор за вакви проекти, и таа има спремност да помогне да финансира, но мора да се завршат нели урбанистичките работи во делот на планирање, носење на детален план за таму, за да може после да одиме со процедури за реализирање на проектот. Инаку проект има, истиот проект што беше предвиден за Општина Брвеница ќе може да се реализира и тука.
Значи за следна година се надеваме дека ќе имаме завршена процедура и ќе обезбедиме и средства за финансирање. Инаку општина Тетово пред извесно време започна акција на заловување на кучињата скитници, но и тоа не даде некои големи резултати, соглед се дека градот се уште е преплавен со кучиња скитници, за кои општината и понатаму се правда дека повеќето се носат од други населени места. Двајца пријатели од Титово кои одделно живеат во стари и дотрајани куќи без основните услови за живот со минимални примања се обратија за помош преку нашата телевизија. Меѓу другото стравуваат како ќе поминат уште една зима без дрва за огрев. Целата сторија погледнете ја во продолжение. Животот во стара и дотрајана куќа со прокиснат покрив, без тоалет и вода е секојдневието на тетовецот Славчо Блажевски. 4000 денари социјална помош која што ја зема, вели дека не му стигнува ниту за лекови, а камоли за нешто друго. Принуден е и да питачи за да може да се прехрани. Студените денови кои што престојат се дополнителен проблем за Блажевски, бидејќи нема печка за грејење, а и да има, нема дрва за огрев ниту доволно пари за да плаќа струја. Блажевски бара помош од институциите, но и од хуманите граѓани, за да му помогнат колку што можат. Секој би сакал прво парична помош. Ја би се откажал парична помош, мене ми е потребна, ми е потребен дом кај што ќе живеам. А за дом, ова не се разбира за под дом, иако плаќам кирија за тоа, иако ми е дадено од СИС, за да не бидам нептен на улица, пошто спијав по снегови, кровот ми тече, внатре немам чумбе соодветно, ми се распадна чумбето, дрва, немам ни едно дрвце, да ви кажем искрено. Што собирам по канти, нема ни по канти да се наде дрва више. Значи, луѓево се испаничени, нема ни по канти дрва, не знам што ќе правам, тие чумци бори, како ги викаат, немам, ми се распаднати. И другото, полека, па здравје со Господ на помош, че сам ќе се снабдувам, немам фрижидер, немам машина за перење, немам вода, немам ништо, струја нема, струја се потуди, сам стеев, со молење, со кумење, со ова, со она. Меѓутоа треба се плаќа, и таја струја треба се плаќа. Ја не смем да уклучим ни гралица, ништо. Се плашим. 4000 имам примања. Во слична ситуација е и пријателот на Блажевски, кој за разлика од него не е корисник на социјална помош. Социјално не примам уште ништо, немам ова, ти работи, дрва немам. Идем желе да берем едно друго за живот и тоа и тоа нема ништо, дрва, све тие работе. Моментално дека сме тука дома ми е хаос исто како дека него. Кровите не ми стечат од се страни, све, дрва нема, ништо нема. Приход немам никаков, ете, колку толку социјално, ја ни социјално ни ништо не земам. Со желе да шо берем пришиња тие работе и ебе. И со тоа се карпимо. За Блажевски и Костич добре дојдена е секаква помош, од храна, облека, обувки и слично. А сите кои што сакаат да им помогнат, тоа може да го сторат на следниот телефонски број 071-438-330. Шефот на дипломатијата Бујар Османи во изјава по завршувањето на денешниот состанок на шефови на дипломатија одржан во Берлин во рамките на Берлинскиот процес, најави дека председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен ќе го донесе идната недела во Скопје пакетот за енергетска поддршка. Значи, одлуката на германската влада да го реактивира повторно Берлинскиот процес е исклучително важна за целиот регион заради значењето што го има овој процес и оваа иницијатива за регионалната соработка. Република Северна Македонија за прв пат оваа година учествува овде како земја која што веќе преговара, имајќи ја предвид историската одлука на Европската Унија на 19 јули оваа година да ги почне преговорите. Тоа што сметам дека е најважна испорака оваа година е имплементација на договор за заеднички регионален пазар, кој што исто така е иницијатива донесена за време на нашето копредседавање со Берлинскиот процес. Тоа се трите договора кои што овој пат се усвојуваат за признавање на дипломите, професионалните квалификации и слободно движење со лична карта низ целиот регион, што е повторно наш предлог и наша
иницијатива. Имав бројни билатерални средби на маргините, од кои се разбира сакам да извеам средбата со германската министерка за надворешни работи како голем поддржувач на нашата европска перспектива, но и имајќи ги предвиди добрите, одлични билатерални односи со Република Германија. Имав можност да се видам и со комесарот Вархеј, кој што даде исклучително позитивна вест, а тоа е пакетот за енергетска поддршка, која што ќе биде најавен со доаѓањето на председателката на Европската комисија следната недела во Скопје. Пред се помошта во делот на надминување на тековните проблеми во однос на снабдувањето со енергија и цени, високите цени за индустријата и се разбира за домакинствата. Председателката на Уставниот суд Добрила Кацарска во интервју за Слободна телевизија говори за тежината на судската професија, но и за слабостите на судскиот систем, односно корупцијата. Ако јас имам доказ дека колегата е корумпиран, јас ќе го пријавам. Но тоа не се прави на тој начин. Има и тука мора да направиме една јасна граница. Не се сите судии корумпирани. Има многу чесни судии. Многу стручни судии. Но впечатокот е дека тоа, има многу корумпирани. Исто тоа е и за обвинителите. Има многу добри, чесни обвинители. Имаме професионални адвокати. Значи, Македонија има судии, обвинители и адвокати со кои што може да се гордее. Но за жал, има и такви на кои што не име местото во судството. Тоа мора да го признаеме. И затоа реков, институциите треба да се позанимаваат со тој проблем. Така довербата се враќа кај граѓаните. Ако постојано се зборува за корупција, а немаме конкретни предмети, тогаш како ќе ја вратиме довербата? Не значи дека еден судија треба да биде само разрешен ради нестручно работење. Да. Дајте да видиме. Јас секој што го тврдам. Дајте да видиме кој од нас со каков имот располага. Кој од нас како се однесува. Никој не треба да биде надвор од законот. Никој не треба да биде заштитен. Сите ние, граѓаните, испред Устав, сме должни да ги почитуваме Уставот и законите. Без оглед кој на која функција е, треба да одговара за сторено кривично дело. Раководството на фудбалскиот клуб и женскиот фудбалски клуб Љуботин го превзема под своја капа и фудбалскиот клуб Тетек се информираат од клубот. Ќе биде составен нов управен одбор за фудбалскиот клуб Тетек, во кој покрај представниците на фудбалскиот клуб на Љуботин ќе членуваат и представници на навивачката група Војводи. Целта е стабилизација на тетовскиот фудбалски второлигаш, кој се соочува и со финансиски проблеми. Раководството на фудбалскиот клуб и женскиот фудбалски клуб Љуботин го презема под своја капа и фудбалскиот клуб Тетекс, информира од клубот. Ќе биде составен нов управен одбор за ФК Тетекс, во кој покри представниците на ФК и ЖФК Љуботин ќе членуваат и представници на навивачката група Војводи. Целта е стабилизација на тетовскиот фудбалски второлигаш, кој се соочува и со финансиски проблеми. На ФК Тетекс по турбулентниот период му е време за стабилизација и враќање на старите победнички патеки. Заедно со навивачката група Војводи, решивме на задоволство на сите, клубот постепено да се врати таму каде што заслужува. Се надеваме дека успешната приказна на ЖФК Љуботин ќе ја продолжиме и со ФК Тетекс и во клубот ќе го вратиме стариот сјај. За крај на сите искрени влюбеници на ФК Тетекс им порачуваме дека ФК Тетекс обстојува и ќе обстојува, а ние сме застанати на чело, најчесно да го стабилизираме и вратиме на старите патеки. Цело Тетово едно фудбалско семејство, информираа од ФК Љуботин. Thank you.
Почитувани гледачи, тоа беше се за ова саботно издание на регионалните вести. Имајте пријатен викенд.